момент кога сите очекуваат да чујат и да прават споредба со валути од типот на фунтата и нејзините пенија, долари и од нив помалите центи, еврата и нивниот стотен дел со исто име како и кај американската парична единица. Премиерот говори за ситнишот што се користи уште само во Босна, како рецидив од љубовта кон голфот двојка и германската марка. Ги повикувам и обвинителството да влезе и да истражи дали има и еден фенинг незаконско трошење и еден фенинг недомаќинско трошење. Штом во игра не се, а не се воопшто фенинзи, претпоставка е дека не може да има ни криминал. Настрана утката со монетите, ама потполно е нејасно како се влегува во аранжман за кредитирање со која било држава, кога како гарант или потписник од македонска страна се појавува институција која не постои во уставниот поредок. Ова е ништовен документ. Зошто е ништовен документ? Затоа што вика го потпишал Vice President of the Republic of North Macedonia. Значи, ние како држава немаме потпретседател на Република Северна Македонија. Тој аматерски потек можеби е и добар, бидејќи лесно можеме да ги зезнеме британците, да им ги земеме парите и да се правиме наудрени дека не внимавале со кого и што потпишуваат. Ама секогаш ќе се најде некоја Данела која по 3,5 години ќе се разбуди од зимскиот сон и ќе почне да мафта со хартиите на кои стојат потписи. Висар Ганиу, абе Вики, кај си бе дечко ти? Кај избега? Зошто не причека да дојдам? Ја ти ги собирам документиве на тебе за да ти ги презентирам за твоиве фалсификати, ти бегаш од тука. Традиционално, штом се чепка во партија на власт од албанскиот корпус, никогаш не се работи за дивоградби, криминал или корупција, туку за политика, и тоа од карактер што може да предизвика меѓуетнички тензии. Ова е последниот план на Ахмети, преку Блерим Беџети, шефот на парламентарната група, за дестабилизација преку општините. Овој пат не сами, значи не преку Таравари и други актери, туку преку Левица и инструментот Данела Арсовска. Ете и да е точно дека е така, сепак е нејасно како владеачката ВЛЕН се обидува да се справи со тој предизвик, ако единствено важно им беше да седнат во фотељите, а практично никој да не знае кои им се кадрите. Па дури и тие самите, не само што не сакаат да се спротистават, туку и натаму решаваат да си бидат анонимни. Shohim se asnjë ministër shqiptar nuk është prezent. Asnjë ministër. As Izet Mexhiti, as Durmishi, as Limani, as Murtezani e as Arben Fetai. Prej nga ikin këto? Prej çka frigohen? Prej çka ikin? Prej ka ikin ministra shqiptar? A punojnë diçka apo s'punojnë diçka? Apo çka bëjnë? Turp i gjallë. И на крајот, кога сме веќе кај тоа непријатно чувство, во слична ситуација се претпоставува дека и првиот човек на црквата, бидејќи неговата кадровска политика е слична. Ваквото свештенство денес е компетентно да зборува за духовност, исто како некој што прочитал прирачник за тоа како се вози велосипед, а никогаш не возил, ќе научи како да го возиме велосипедот. Не е лесно да се научи да се вртат педалите, но уште потешко е ако некој намерно му ги дише гумите на велосипедот. Тогаш и тој што е качен на него не може да врти, па дури ни во место.